Здраво на сите! Денеска направивме, прво започнахме со алиштата на Дедо Мраз, а завршивме со целосен Дедо Мраз. Беше многу забавно. Марко, дали ке може да ни го покажеш? Значи, искористивме хамер хартија, малку памук за брадата и за крзното на неговата облека. И се направивме едно по едно, панталоните, рацете, чизмите, палтото, лицето, капата, се беше посебно и на крајот го добивме овој убав Дедо Мраз. Се надевам дека ви се допадна. Ако сакате и вие да го направите, слободно пишете ни во инбокс и ќе ви дадеме повеќе инструкции. And here is our Santa Claus. We finished it all and it's perfect. Do you like it, Marco? You're happy with what we did? And it's a big Santa, big Santa.